Една година пауза продолжуваат работите на изградбата на објектот на Стариот театар во Струмица. Поради пандемијата со ковид активностите беа целосно прекинати. Зградата надворешно е завршена, подолг период останува да се работи на внатрешноста, што е еден од најголемите предизвици. Со тоа што државата минатата година заради ковид кризата ги стопираше дел од капиталните инвестиции. Во тоа стопирање беше стопирана работата и на поранешниот надзор на објектот. Сеа како надзор, бесплатен надзор за изградба на објектот е назначен ПУИК. Веќе сме во постапка за продолжување на градбата. Од управата на Завод и музеј Струмица велат дека реални се очекувањата театарот да биде готов за околу една година. Во меѓувреме, многу од договорите за набавка на опрема се раскинати. Голем дел од барањата се променети, па најверојатно повторно ќе се размислува за најдобри и најсовремени решенија за избор на сцената и потребната технологија. Сеа се наметнуваат нови проблеми што би сакале да ги решиме, на пример, осветлувањето или внатрешните инсталации. Порано, при правењето на проектот пред десетина години, се планирани со една ставка на потрошувачка на енергија и со еден квалитет, сеа новите технолошки достигања нудат можности за поквалитетно светло, за поквалитетна опрема, по други цени. Сеа и тука ќе има, претпоставувам, малку проблем. Изградбата на Стариот театар се претвори во процес без крај, откако за прв пат почна изведбата на проектот во 2014 година. Најпрво изградбата застана поради промена во проектот, а потоа поради недоразбирање со изведувачот и надзорот. Инаку зградата на Стариот театар е надвор од употреба речиси 40 години. По завршувањето, Струмичкиот театарски ансамбл ќе се врати и тука ќе се создаваат и играат претставите на театарот Антон Панов.